Министерството за економија се уште прави анализи дали има услови да ја одземе концесијата за експлоатација на камена вар на каменоломот Технопавер од Велес, кој ја загадуваше животната средина поради што ја загуби а интегрираната дозвола. Наведувајќи ги законските услови за одземање концесии, од Министерството велат дека ако утврдат оти еден од нив е прекршен, ќе предложат на владата еднострано да го раскине договорот за концесија со Технопавер. Во конкретниот случај, дозволата за експлоатација е издадена врз основа на решение за одобрување на елаборатот за оцена на влијанието врз животната средина, издадено од Министерството за животна средина и просторно планирање од 2013 година, а не врз основа на А интегрирана дозвола. Затоа, доколку решението за одобрување на елаборатот за животна средина престане да важи или доколку надлежниот орган за животна средина оцени дека концесионерот не се придржувал кон решенијата и мерките во однос на заштитата на животната средина, утврдени со прописите од областа на животната средина, во тој случај Министерството за економија ќе може да постапи. Но во членот од законот кој го цитира Министерството за економија пишува дека концесионерот ќе ја загуби концесијата ако не се придржува кон решенијата и мерките во однос на заштитата на животната средина. Скопската фирма Технопавер пред неполни две години го купи каменоломот, а од претходниот собственик ја наследи и ја интегрираната дозвола. Но државните инспектори утврдиле дека не се запазени еколошките стандарди предвидени со дозволата, па пред два месеци ја одзедоа. И покрај тоа жителите на населбите тунел и превалец постојано испраќаа фотографии и снимки од прашина и бучава која доаѓа од каменоломот. Од Министерството за економија велат дека работат на утврдување на овие факти, а одговор или известување од Државниот инспекторат за животна средина се уште не добиле.